Добро, почитувани претставници на медиуми, денеска овој настан е во организација на UNDP, на нејзина екселенција, господината Луиза Витон, кој отпочнуваме со еден голем проект. Благодарност до министерот на животна средина, господин Раку, благодарност до амбасадорот на Кралство Јапонија, нејзината екселенција, кој е еден од донаторите на овој голем проект. Денес почнуваме со работа на првата фаза, како што најавувам во изминатиот период, регулација на речното корито од автопатот до вивод на реката Којнел кон Липотка, значи континуитет на решавање на речно корито во должина околу 4 километри. Патот на пас се заврши, во моментот ќе биде дел од овој голем проект. Денес почнува работата, првата фаза, паралелно иде и распишување на тендерска постапка на втората фаза и потоа ќе идеме на третата фаза, која е најтешката фаза, изградба на мостови и околу стадионот Башкими. Значи, проектот се планира да се заврши до крајот на годината, се надеваме дека нема да имаме пропусти и застои. Сето се обезбедени од неколку субјекти. Пред се голема благодарност до UNDP, кој направи голема мотивација. Еве тука е амбасадорот на Јапонија, кој е еден од поголемите донатори во самиот проект. Министерството за животна средина и локална самоуправа. Локалната самоуправа потпиша договор и во тек исплатата на сите средства во висина од 200.000 евра. Министерството за животна средина исто така ќе донира околу 200.000 евра. Останатите средства ќе бидат обезбедени од амбасадите, како што гледате денеска јапонската амбасада е присутна, ќе биде првиот донатор на овој проект. Се надевам дека нема да имаме некои проблеми големи во текот на изградбата. Целиот процес се води и проектна документација, и надзор, и тендерската постапка за изградба преку UNDP. Ова е еден од најголемите проекти што се прави во Куманово во изминатиот период и еден од виталните проекти за решавање на изливање на реката Липотка, реката Кумановка, пред се на трусени подрачја во Бавчи и во Селовек, бидејќи таму имаме едно мултиетнички населби, населби кои имаат понизак социјален статус и на некој начин овој проект ги решава проблемите, како еден од основните столбови за да направиме пристојно место за живеење во Куманово. Благодарам на сите добронамерници, благодарам пред се на амбасадорите, благодарам на министерот, кој најдеме заеднички јазик да еве влеземе во овој проект, отпочнуваме и се надевам дека ќе го решиме. Еве, сега да дадам збор на министерот. Faleminderit, kryetar, përshëndetje, zoti kryetar i komunës. E falenderoj njëherë së pari për këtë projekt ambasadën e ekselencën e ambasadoren e Japonisë, gjithashtu bashkëpunimi me UNDP-n Luiza Vintoni, dhe ky projekt është një bashkëpunim i ngushtë mes ministrisë dhe komunës dhe institucioneve ndërkombëtare, UNDP dhe ambasadën e Japonisë. Ви благодарам, господине градоначалник. Исто така би сакала да се заблагодарам прво за овој проект на амбасадата на Јапонија, кога имаме амбасадорката на Јапонија во Македонија, на господата Луиза Винтон, UNDP. Овој проект е резултат на соработката меѓу Министерството за животна средина, меѓу општината и меѓународната заедница. Ka moti qytetarët e këtij vendi kanë pritur këtë projekt dhe ky projekt zbut vërshimet në këtë pjesë të qytetit të Kumanovës. Одамна луѓето го очекуваат овој проект, затоа што со него ќе се намали ризикот од поплави во Куманово. Dhe ne edhe më tutje do të bashkëpunojmë me UNDP dhe do bëjmë projekte të mira për qytetarët e këtij vendi. А ние и понатаму ќе соработуваме со UNDP за да реализираме добри проекти за граѓаните на Куманово. On behalf of the United Nations Development Program, it is a great pleasure to be here today to start the construction on this important project. И да се значи почетокот на овој многу значаен проект. Preventing disasters, and especially in this country, preventing floods, is a top priority for UNDP, and we're pleased to be working here and in many other locations in the country to reduce the risks. life, life problem. Спречување на катастрофи, а како спречување на поплави претставува приоритет за UNDP, како за оваа област која командува, исто така и низ целата територија на Република Македонија, затоа што поплавите претставуваат големи што We're especially happy to be working here because the flood prevention will protect people who are least able to afford the impact of the disaster, the most vulnerable children. Тоа е особено претставува задоволство што ќе работиме во спречување на катастрофи, затоа што жртви на ваквите природни непогоди се луѓето кои што најмалку можат да си приуштат да се справат соодветно со вакви непогоди. UNDP is very proud to have been able to move from the idea of this project to implementation very, very quickly in a matter of a few months. And that is thanks to the very, very strong, constructive, and friendly partnership we enjoy with the municipality of Kumanovo, the Ministry of Environment, and with our donor, the Embassy of Japan. UNDP се гордее што само во неколку месеци можеше да премине од идеја, проектна идеја до реализација и имплементација на овој проект, а тоа исто така е благодарение на извонредната соработка и партнерство кое што го имавме од страна на општината Куманово, Министерството за животна средина, како и нашиот донатор, владата на Јапонија. We also have to give some thanks to the Deputy Prime Minister for your great Не треба да заборавиме, да заборавиме исто така и на претходниот потпретседател на владата, господинот Дарко Наумовски, што беше, кој што првично дојде со една ваква идеја за резултат. Thank our partners and we look forward to the swift completion. Затоа се заблагодаруваме на нашите партнери и очекуваме лесен тек на спроведувањето на овој проект. My name is Keiko Takeda. I'm very glad to see the beginning of this very important project of flood prevention in the city of Kumanovo. Поздрав, јас сум Марија, јас сум амбасадор на Јапонија во Македонија. Мислам дека само задоволство што може да стартираме на почетокот на овој проект, што значи спречување на поплави во градот Куманово. It has always been very important to work together with the EU and with the government. And I'm very glad that I could see today the beginning of this project together with the mayor of Kumanovo, the minister of